Добро, зошто ве критикува деновиве опозицијата токму на оваа тема, вели дека 20 милиони килограми грозје стои неоткупувано? Да бидам директен, мислам дека вистината ги боли. За нив е тоа неприфатливо, затоа што оваа година, ако направиме една компарација со претходната година, имаме сериозен раст во делот на производството на винско грозје. Реалната слика говори следно, дека минатата година вкупната берба на македонското грозје, бербата тежеше негде околу 85 милиони килограми. До сега, до денешниот ден на снимањево на емисијата, бербата тежи над 96 милиони килограми. Очекуваме да бербата заврши над 110 милиони килограми. Ние за овие над 110 милиони килограми, ако земеме просечна цена од 0,30 евроценти, значи некаде околу 33 милиони евра ќе влезат директно кај македонските производители. Тоа нив ги боли, Александар. Така. Минатата година беше поинаква слика, имаше плач и лелек по македонските и улиците низ тиквешијата. Мислам дека опозицијата сега од петни жили се обидува да покаже некаква искривена реалност, меѓутоа гледате дека нема протести по улици, нема нагодување. Ние даваме се од себе овие произведени количини да се откупат, да нема застој, иако обвинуваат дека уште 20.000 тони ќе останат неоткупени. Ја не знам дали некој земјоделец се јави на телевизија да каже дека неговиот труд не е откупен.